Поради големиот интерес на земјоделците за набавка на трактори и механизација, владата издвои поголем износ на средствата за програмата 50-50. Претходно предвидените 120 сега се зголемени на 285 милиони денари. Од 1640 апликанти, досега беа одобрени 420 барања, односно 120 милиони денари за 200 трактори и 900 приклучни машини. По барање на земјоделците, владата го покажа својот слух кон земјоделските стопанства и одобри, односно со пренамена на буџетски средства, одобри уште 160 милиона денара, што значи вкупно имаме околу 285 милиони денари за националната програма или 4 милиони и 600 илјади евра. Со овие се планира дополнителни средства да бидат обезбедени земјоделска механизација за дополнителни 500 земјоделски стопанства, кои што се надеваме дека во наредниот период од месец дена ќе бидат потпишани тие решенија, односно ќе бидат изготвени договори за набавка, па се надеваме дека за кратко време ќе бидат осовремени нивните машински паркови. Изминатиот период по принципот 50-50 набавени се 7800 парчиња земјоделска механизација, од кои 1570 трактори и 6230 парчиња друга механизација. Дополнително на располагање на земјоделците им стојат и парите од ИПАРД програмата. Од година во година расте, така да националната програма, ако во 2014 имаше само 300 барања, оваа година имаме над 1640 технички предлог проекти за истата мерка. Тоа е мерката 121 од националната програма, што кажува многократно зголемување за интересот, истото и кај Млад земјоделец, каде што имаме од 40 скок на 138 технички предлог проекти. За ИПАРД веќе се е јасно, затоа што имаме негде од 200 или 300 технички предлог проекти на скок од 1340 технички предлог проекти. Земјоделците можеа електронски да аплицираат на објавениот повик. Од агенцијата очекуваат дека во иднина и барањата за субвенции ќе можат да се поднесуваат електронски, со што значително ќе се намалат гужвите и чекањето. Земјоделците задоволни што државата им помага да покријат половина од трошоците и сметаат дека со новата опрема значително ќе им се олесни работата.